Здраво на сите, нова епизода, односно последна епизода за прва сезона од нашиот подкаст Нагостик е Прилепченец. И во оваа епизода ќе дознаете зошто се вика подкастов Нагостик е Прилепченец. Благодарение до сите оние без кои ова идеја немаше да се случи, до локацијава на која што снимавме, пицерија Таверна 1990, до домајчино Менде Младеновски, до Бојан Илиевски, директор на фотографија и светло, до Јосиф Трајковски, камера, до Љупчо Тодоровски, продукција на звук. Благодарение и до пријателите, стоматолошка ординација Караджовски, пекара Алекс и моје пазарче. Е сега за гостин во оваа епизода. Гостин ни беше домајчино, прилепчанецо, Менде Младеновски, муабетевме со Банако. Че си почнеме природно свари кога што почнавме малку чајник, така е? Може ја започнам? Не, не. Чекам, малку имам една идеја. Ја ќе почнам. Е, ама една идеја имам само, чекам, малку. Секунд. А јас да почнам, остаме и ќе завлезам. И ќе видиш дека ќе биде добро и ќе ме заследиш. Може? Готови, бро, може? Ше снима, почнеме, почнеме. Јас те пратам, само сакам да најдам нешто. Ова место овака, арно го средивме. Ај кажи ми, шо е тоа подкаст, шо сакате да правите овдека? Е, па шо сакаме да правиме, менде? Е, сега една секунда само. Значи, ова морам да го најдам за да влеземе во приказкава кој што треба ефектно. Игор, има доволно батерија, бе, дори да бара, дали морам да казвам, а? Е, е добро. Ја најдам група, а мора да влеземе буквално како почна сето. Ова што го правиме изминативе, колку ме? 10-11 дена? Ема епизоди, да? Значи, 10-11 дена. Гледаме со Игор Караджовски и со Љубе Тодоровски, што во моментов се зад камери. Гледаме подкасти и си коментираме нешто ваков подкастов, ова е добро, она е... И си коментираме епизоди што ги гледаме со држиније. И има тука така некоја енергија. И идиме до идеја. Чекај една секунда само. Една секунда одавна помина. Чекај. Важно е ова, че видиш. Значи овде има еден ферман, напишано тројца во група на Facebook. Ајде, смешно. Е. Вака почнува се. Значи ние имаме паралелна комуникација, ја комуницирам со Игор, комуницирам со Љубе. Во подкаст, ако ги случиме, просто се тука може да си разговараме и со нив. Абсолютно, абсолютно. Значи сите си разговараме сега. Јас само кажав дека се зад камера присутни, а во разговоров сите сме заедно. И имам така неколку дена интензивна со нив комуникација, си правиме муавети, праменна група и му викам вака. Ова е првата порака. Море, стара екипа сме, ама млади деца бе, и се смем, шо велите да му се пробаме на подкасто како на форма и содржина во 2021 година. Е, вака почнува се. И Игор, прв, можиме да помогнеме, ама не сме ние за водење. И после почнува. Шо е подкастов, Љубе се приклучува, и сега подкастов како форма, рековме, ти многу... Добро и влезе на суштина и на начинов на кој што анализираш, јас те пратам денојави првиот пат кога дојдов јас овде во Приле да почнеме снимање, тебе веќе ти беше јасно прилика шо е, под... шо е нешто, шо е тој опуштен разговор, неформален, ама сепак со некој ниво на култура, на диалог, со некоја племенита идеја. И сето тоа, ние се одлучуваме тројца да продуцираме подкаст, да ја доносиме подкаст Култура во Прилеп, да најдеме водител. Јас во тој момент сум во Германија, тие двајца се овде, бараме водител и бараме локација. И Игор вика да го прашаме Менде од Таверна за таму. Точно беше дека Фелина рече. Да, е, Фелина. Банако идеален за гостин и после
А за гостин може не идеален ли просто да, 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 така беше. Тој беше муабето, еве ги, значи муабетите затоа го отворив. Тие тосто и сега јас се враќам во таверна, постојен пат бев кој ти донесов моја книга. Нешто со тебе разговарахме, после јас се вратив, заминав. Сум седел неколку пати во таверна, јас сега се враќам во таверна, интериерот го замислувам и викам, ова е идеална сценографија за подкаст. И тука палиме, тројца. Значи локација не пали. И тоа е. И почнуваме ние од оваа локација. Веќе работиме, а цело време го замислуваме подкастов како се одвива овде. И дојдовме, правевме сценографија, почнавме во едно место, во Прилеп, кај шо има толку приказки, толку историја, толку интересни случаи. Е, па да, точно тоа што кажуваш. 30 години. Од тогаш постои пицерија, таверна, со прекини. И така, во тие 30 години имаше многу различни работи, што се случува, и добри, и лоши. Беше една од првите пицери заедно со пицерија Леоне во Прилеп. За овој стил се одлучив јас, не знам зашто, така. Собирав стари работи, ова беше визба со стари работи, беа тука старите работи, мене тие ми се бендесуваја и само јас гледав да ги вклопам некако. Сите овие работи се лично мои работи. Значи, од мојата фамилија, тек тук по нешто влетало од некаде. Иначе, прв пат се отвори 90-та година, можам да кажам, со татко му новија спонзориве, со Жорж, и работевме една година доста добро и после се случи, нешто се разделивме, па затворивме, па ја дававме на други, и така. Сега што сакате друго да правиме мове за последствов. Во периодов што викаш за она, за прва пицерија во градот. Како е кога ќе дојди пошто најш пица едно најпопуларниот јадење денеска. Каков е односот на прилепчани во тоа време кога што првпат има прилика да појде и да јаде пица? Таверна, кога се отвори пицерија таверна, веќе прилепчани имаја 4 години јадено пица. Значи, првата моја замисла за пицерија беше 1986 година заедно со од Наум Грижо татко. И тој тогаш беше негде низ Опатија, зеде некоја дозвола као пица, па ние другите што не знаевме, требаше да ме во Крушево да полагаме угостителски испит, беа на мода кафичи ваму. Таму, пошто во Прилеп имаше многу кафичи, јас си рекав, дај нешто различно да продаваме, беше пица. Нема во Прилеп пица. Јас отидов во војска, од Наум татко му, знаете за Наум. Наум Грижовски ни е школски друга. Така. Тој вика, че отворима, вика, јас на мала сега пицерија вака, греми се, викаше пицеријата. И вика, после кој се вратиш од војска, ќе направиме една голема пицерија, убака како што треба. И јас се вратив од војска, ма тие плани пропаднаја, моето дружење со татко му, Наум, се малце се налево надешно, не, дека нешто, него самиот живот така, Не раздели. Јас останав со таа идеја да отворам пицерија. Не знам, бев така, сакав да имам нешто, како сите, ете, така беше, ајде, ќе правиме кафич, па ќе се збираме, па ова, па, не, да биде пицерија. И се отвори пицерија со големи маки, во исто време се отвораше, се спремаше и пицеријата Леони. Така да во тој период, во тие 3-4 години, постоеше пица, луѓето јадеа пицата, не беше ваква класична пица, него беше пица на како, не знам, како за попат. Значи беше таа пицерија како трафика и оде си купуваш пица и така. Имаш нешто кркавалче, салама, вамо там. И кога се соочивме, тогаш изгледаше страшно тешко, еј, тесто за пица, бара 1000 марки, 2000 марки за рецептот. Тоа фактички е брашно, леп, сол, вода, само како ќе го... Значи мит околу рецептот да, за пица. Како, да, како ќе го спакуваш. Ја имав можности во тој период, еден главен технолог, покојне се, на едни мој многу близки на кој му сум кум, да работи главен технолог во Житолукс во Скопје. Ја викнав жената, дојде одека и почнавме да испитуваме. Исто со татко му, со Жорж, со деца. Едно јајце стега, ровко, сол, солено благо, не знам вам. Таму дадоме до еден рецепт на пица, шо, со која... Значи, како настанува пицата да, во таверна? Во таверна. 90-та година. 90-91, не знам точно се сетам. Добро. Фирмата гледам дека е во мај 91-ва, прв пат решението, тоа беше предходно некој месец, така. И ми беше мене јубиларно 90-та и го заокружи 90-та, ама станува збор за
недели, месеци, не, не станува збор за 95-та или 86-та или не знам кое. И така ја направиме таа пицата, а јас собрав во меѓувреме многу рецепти, еден собрав од Белград, од една пицарија позната, Монако се викаше еден рецепт, не знам од каде еден рецепт, и почнав сите да ги правам и да експериментираме така една недела, две со таа жената, се викаше Павлина, и дојдовме до еден, сварно, рецепт што мене ми се, на сите му се допаѓаше. И почнавме да работиме, имаше многу интересни пици, многу време, идеја луѓето јадеја, секој ден, секој ден, секој ден, секој ден, и тоа беше чудно искуство да некој во Прилеп во тој период, дојде се беше распадна Југославија, се насетуваше кризни времена, но луѓето јадеја секој ден пица. Ма никогаш не можевме да ги навикнеме луѓето да јадат пица преку ден. И мислам дека до ден денеска во Прилеп тој проблем го има сите. Може да во лево не гледам преку ден некој ќе седне и кас не писа, на друго место немам видено некој прв... Пица е за резервирана за ноќни весати. На вечер ќе излезиш, како беше начин на излегување, да седниш, да јадеш пица, да се напиеш и така. Јас така ја доживам така и до ден денес кај мене и мислам, значи, мислам дека ниједна пицерија преку ден добро не работи и сега, до ден денес. Може работи, Леоне, може да денес ќе продаде 5, 20, 50 или не знам колку пици, ама да биде главно преку ден пицата, не, така јас мислам, може грешам. А атмосфера во мене во то време пицеријава, гостиве, муабетите, темите, расположенијата... Сосема по-различно од се, луѓето беа повесели, посречни. Може дека ние бевме млади, па така гледам, ама не, така и беше, така и беше. Пицеријата, например, тогаш се отвореа многу пицерии после мене, во многу краток период почна луѓето да отвора уште други пицерии. Знаеш, земи ова соба, ова гола, испрска ја свеш, кој кои чине, бело, клај, три слики, четири масичина, една печка и имаш пицерија, црвено, чаршафче, готово, крај. А ја не бев таков човек, јас сакав малце уметност и сакав малце стално да отскокнувам од сите луѓе и од таквите пристапи. Па одевме со Жош во Грција, па да имаме некои печки, па ова, па она, па вака, па така. Единствено што парираш и сварно многу успех направија е Леони. Беа Дарко, Жарко и исто тие беа озбилна пицерија, многу озбилна пицерија и успеа да работа, да се одржа долго време. Јас кај мене имаше прекини, пошто ја не бев немирен дух, не бев посветен, ми беше втора работа, бев работен, ми беше како еден вид хоби, не се залагав, па можев да не работам, па да појдам, па да мојастам на некој, значи, знаеш како, млад си, шеташ, правиш, намаму на тоа, не те интересира. А тие цело време беа посветени на тоа, значи, посветени на тоа, посветени станаа професионалци, што тоа ја не станав во мојата, ја не се чувствувам како гостител и како пицерија, не знам како, ко хоби. Ко хоби. Така го доживувам јас. Значи, имав многу сугести од близки, од другари, ја би вика, о, ти вика, така си неодговорен, да, изедни работи, овде вика, вака, може, овде вака, овде вака. Брзо ги живував нештата, јас сите, сакав многу работи во живото, сакав се, од се пробував, ете, имам некоја, да речам, некој, што вика, преска, професорон, скил, вештина, да брзо ги учам сите работи и брзо се заситувам со сите тука работи. Тука идиме до моментот кај шо Фелина те предлага тебе прво за гостин, па после идиме за локацијава. Значи, хоби. Менде има 60 различни хобија. Не знам дали се тие хоби или се само најшо. Излети. Значи, не тука излети. Е идејата зашто Менде прво како гостин. Не, радозналост. Значи, знаеш како... Сите деца како мали се го спознаваа светов со што е ова, па што фати, па не, не фати, че ова, чеки ова, ева вака. Исто така, се што е фотографија, аха, чеки ме се, нешто приказка фотографија, аха, филм, камера, аха, футбол, аха, кошарка, ова, ова. И сакаш се да пробаш. И сите вие, сигурно и ти кој си мал, прво си почнал футбол, не те бидува. Одбојка не те бидува. Кошарка, аха, тука, добро е, лепи. Ама чеки, ова чита книги, многу англиски знај, и завршуваш, а си играл сед, комал, и точак си возел и футбол си играл, и се си правил, ама не си се нафрлил, не, кој се нафрлил? И јас појди по игре, а е, добро, знам, добро, видов, готово, нечем, ај се, вам, друго ќе правиме нешто. така тие хобија, е са тие хобија, некој од тие хобија предизвукува кај тебе среќа.
Ето хоби, например, има некои работи како се скијање, тоа траи долго, значи тоа ти предизвикува некој задоволство. Што вика, ние психолози, ја не сум експерт за тоа, ендорфин, па се лачи, некој хормон на среќа, едно друго. И сега ти тоа го доживуваш многу порадлично отколку некоја друга работа. Може да го покриваш со страв, со задоволство, со не знам како, и тоа те влечи, некои работи остануваш, што не можеш да ги смениш цел живот, што стално ќе ти праа некаков гушт, што вика хрватин, некој задоволство. Е сега тука си возење мотор, е не глеш, реставрација, не знам ова, така, живото да помини некако. Ама кој скијање, кој се ти, значи не е само скијање, тука е... И скијање, тука е нуркање, тука е летање, тука е реставрација, тука е возење мотори. Ние не можеме да се пофалиме со нуркање, затоа што сме континенталци. Прво немаме услови, нашето нуркање се заснива само на одишна одмор, краток период. Еве, јас сум имал шанса да поминам подолго време од другите, не по 10 или порано беше одмор од 20 дена, си задржувал подолго време, па нешто си пробал нешто поише од другите. Значи, далеко е тоа до нашо треба да биде во нуркањето. Значи, далеко сме, јас сум далеко. Може да сум поише од тебе и од него, ама далеко од тоа што е нуркање. Значи, ние овдека може да се занимаваме со некои работи што не се попристапни. Околу нас има планини, Крушево и Пелистер, па можеме да скијаме цел зимски период. Ама да нуркаме не можеме, ти немаме ни езеро, ни река, ни море. Зато се тие хоби се вакви или такви. И не би можел да зборувам дека јас сум нуркач. Не сакам да бидам класифициран како нуркач, затоа што не сум некој нуркач. Не водиш ти нуркач, учиш си, научил, али тоа е во некоја мала форма. Си го совладел нештото, си го научил, од време на време, ако ти дојди, ќе го пробаш, ќе го изуживаш, ако ти се напре прилика во теко на живото, ако ќе поедеш на умр ваму таму, ако ти дојди момент, ќе го напреш нештото и така. Не си нуркач, ама зато периодов овде едва и чекаш пушкана да ја пробаш за... Нуркањето и подводниот риболов се различни работи. Значи, нуркањето е едно, подводниот риболов е друго. Пак е тоа недоволното искуство, ме тера да научам, чекам кој ќе го научам сето и ќе ќе ме доста е добро готово, научам. Видов, пробав и така. Та брзо се заситуваш? Па да ти кажам, не е само брзо, тука влијае многу работи. Точно како што кажа, многу хобија, многу задоволства, сега се многу обврски во прашање, тешко време за живење, финанси, така да некогаш и немаш време и не знаеш што да направиш побргу. Дали да направиш моторчем, колата, да подиш на планинарење, или да подиш да се возиш со чамец, или не знам што побрзо. И се во периодов се дружам со некој што плива и јас се... Ме фајча тој период и јас сега овој месец, два, три, ќе го потрошам така. Утре тука ми е моторо, одам со овие се дружиш, ај вика да возим, ајде возиме. Ништо, ај ќе помина 2-3 години, пак земи го моторо, или земи го ова, или земи го на... Зависно во какво обкружување си во момента. Значи, ништо не плански, ништо не тоа, сето само сиди. Па тука е финансиската, па моето расположение, не сме секогаш ние спремни за нешто, па имаш лош период во живото, па не ти е ни до ништо да правиш некој вид депресија, па седиш дома. Па. Не седиш дома, мислам, него не ти едноставно, не ти се премиш. Со помал цела? Со помал цела. Така. За нешто да направиш. Некош па тоа ќе биде интензивно, па ќе те пресечи. Па. Али сепак мислам дека за тие работи треба или да видиш насочен кон едно да имаш елан, како што се експерти, еве Боријан, Мартин, ги спомнувавме како во подкастов да дојда деца луѓе што нешто направиле. Значи тој сече остај само да и да направи некаков успех или веројатно само тоа го задоволува. За разлика од тоа што сакавме да викнеме Боријан од Мартин брат му, гледам дека работите што јас сакав да ги и што ги прави, гледам тој ги прави. Скија на вода, па пробува со балон, па летал, па правел, па вака, па така и значи тој го гледам некако како мене, Боријан, со тоа што тој има страшно добри многу резултати, а што јас никогаш во ништо не ги постигнав, него пак хоби, одиш, читаш, ле. Јас ги уживав за себе работам. Само покаже дека имаш талент, дека брзо го совладуваш.
за себе, за себе. Тоа фактички кој само докажување за себе. Е, сега, добро, чекај, че поедам, че... Па, добро, добро. Сега, ако сакам ова, можам, знам, готово. Така јас сум го доживел во пар наврати некој работи. Кој само себе да се докажам дека, е, ова, знам да го направам. Ама не било така, сите спортови, тие работи што сум се... Што сум ги сакал, сите биле малце по-екстремни. Станувало збор да научам, пете. Да летам, не знам како да летам. Ама, да скијам, спомни добро. Дека ова, неко, во неколку дена што се, што се пројавува, ти ни го спомнуваш неколку пати, значи една, може не единствена, ама една од твоите најголеми животни желби е да видиш пилот. Е, да, беше, да беше пилот, че имаше ништо до 30 вакви различни излети во живота, не, а? Не. Да успееш значи, да значи, станеш не, пилот. Не, не, не. Ја мислам дека редко кој може што се определи за една таква озбилна професија, дека може да има време да научи се другото. Има време. Може, че научи колку јас шо научи. Може да научи. Колку јас, пошто ја не научив ништо, нешто, да сум експерт во нешто, кивам просечно, кливам просечно, правам просечно. Може да малце, ете. Така малце повеќе од што треба. По-професионално, ма никогаш не сум направил. Не сум искил трка или не знам, не сум направил кизнешо. Разбираш како? Да, така да пилотов е таа озбилна професија и зависи дали си воен пилот, дали си цивилен пилот. Каква, види, после е многу битно, ај ти че завршиш пилот. Ама после е битно што работиш како пилот. Ако си воен пилот и ако си воен пилот во армија, ти што че, кај имаш време да се? Ти, примерно, имам друга реч, обеја воени пилоти, што заврши воени пилоти. Ода во зимно време на скијање, во летно време на летење, 9 месеци се во касарна. И се спремни за да полета со авион. Да ја ба на држава, да вака или така. Значи, ме разбираш, времето нив му е мало, за да ги спознае сите. Во тоа време во Југославија, ако сакаше тој, јас и сите во Југославија што растевме, го взимаш по пасошо и чечи се ја чудам да се прошетам до Италија да си купиме фармерки. Тој не може да појде да си купи фармерки. Тој мора да појди да. Тој мора да појди, да побара дозвола 3-4, 5 месеци, 6 месеци, па да му одобри некој, па да излезе од државата, па да пријави, па како било, па шо било, па ти реков, ми речи и така. Му беше тешко да излезе од државата, а камо ли? Мада за пилотите не беше така се ховеш. Како што имам информација, тие бе малце привилеговани, затоа што обуката за еден воен пилот кошта многу. И полесно му е на било која влада да ги изгуби авиону, него за него пилот. Како, например, во секоја војна, така се рачина. Порно вика авиону, нека се изгуби, пилот да стане жив. Во те авион че направиме, ама за пилот да спремиме ни треба 5-6 години. Ако так. Е па плюс добар пилот, ни треба може 10 години. Авиони, фабриките, И гомилам авиони, што така стоа, не се лета. Така. Така да... Германците имале таков проблем, имале авиони од вишок на прикрајот. Нема проблем. Пази, тоа се специ... Види, а ти сега нешто предходно да прашам, тико ми, да кажам, усвари, тико ми рече, пилот. Што не морало да биде пилот, можело да биде доктор, можело да биде сек. Ти кој си дете, стално на училиште в градинка, че почете да прашам, ти шо сакаш биш, пожарникар, пилот. Не знам зошто пилот, поима немам. Може да ете за да бидеш различен од другите, или татко ми беше исто. Војна школа и сакаше да биде пилот, заради кратковидност не успеа да стане пилот, па стана обичен офицер во пешадија, па после работеше како цивилно лице, никош не остана во армија и ми вика ти нема да бидиш во армија, ти не знаеш вака, али приказката можда што се преплетувала дома околу тоа воен пилот, па пројавило желба да јас бидам воен пилот. Ко дојде време да јас се запишам, и појде во Мостар и татко ми вика, ти не си за таму, ти нема да видиш, не знам зашто, не знам како. Јас видов, не видов, а добро, не, ајде, тери нешто, дај друго дете, че прави нешто друго. Али желбата да, значи сакав, после заради тоа почнав да одам, знаеш, овие ултралесни да учам, па некој се да види во знак на пилотско, дали ќе биде сат или нешто, или лиса, или жироскоп, или нешто. Едукација некоја приватна си читаш и правиш и цело време тоа си тлеј како така нешто, али тоа не е нешто што можеш како гњурењето или како скијањето или како нешто да земиш па дежиш сега, че станам пилот. Сега е достапно и многу лесно. Тогаш беше многу тешко.
И само привилегирани луѓе. Не привилегирани. Привилегирани во смисла вака институциски ти не можеш. Да, да, не, не, не можеш секој да појди. Можеш секој да појди ако е, ако се одлучи дека е психофизички здрав. И ако е психофизички здрав и нормално ако има предиспозиции физички. Во смисла не смеш да биш многу висок, не смеш да биш многу низок. Запрамуваме за воен пилот. А за цивилен пилот можеш секој како што сака. Нормално да си нормален, да не си ненормален. Оти таму се посебни критериуми за пилотите, знаеш. Тошо мислиме дека ти си нормален, кога ќе пуш за пилот на регрутација, психолозите поинаку има чудна скала за да знаат ти дали ќе бидиш или нема да. Знаеш зашо се работи? Не. Не? Не, ти ја ти дава тесто и ти решаваш тесто и ти вика овој ќе биде ловец, овој ќе биде звиѓач, овој ќе биде бомбардер. После те следа, те право животов и вика овој сега ќе биде тоа, овој, а тој ќе носи кокошки. Ќе лета авион, така? Ама, ќе вози кокошки. Ќе вози кокошки, ќе вози роба. Ќе вози роба, така. Или ќе би вози хеликоптер или не, или било како. Значи, тука се гледа, тоа се... Се специфични работи што мене не ми се познати, ја не би можел и не се осмелувам да зборувам за тоа. Со летањево си ги задоволи некои апетити со параглайдерство? Па почнав малце, научив, кој искинав параглайдеров, имав еден инцидент. После беше тешко, нормално финансиски, еден параглайдер беше 2500 марки. Па малце период настана, па го поправив, па почнав да летам, па почнав да учествувам како во сформирањето на клубо парек му се ставам како волонтер да му помагам ваму таму и после видов дека сето тоа тргна во параглайдерството, почна луѓе да си праа клубој, да си праа школи, да си праа и тука јас веќе не видов место како за волонтирање, него луѓето си станаа професионалци и му го оставив просторот да си го работа тоа што си се определили да си го работа и успешно го работа. Прилепиме два клуба, успешни клуба, и двата се Делта клуб, едниот Златко го води, другиот Миле, сега Боријан и Мартин, и сварно имаме многу јака школа, многу добри услови, многу добри параглайдеристи. Ја немам ништо тоа, ама ми е кеф дека бев неговаш дел од нешто тоа. Може многу вака мал дел, ама бев присутен тука. Ама и леташе? Многу малце, многу малце, значи многу малце, многу малце, тогаш и самите параглайдери не беа предвидени како што се сега сегашните. Че тогаш тие беа само се качуваш и се спушташ. Значи нема ја параглайдерите. Тогаш во тој период јас кога почнав веќе да излегува параглайдери што може да те крена во висина. Предходно веа се затрчуваш од планина како со еден чаршав, како да скокнеш од шатор од балкон и леташ малку, имаш чувство да леташ и тогаш почнаа да излегува параглайдерите. Јас кога почнав да летам. Значи вештина да ја совладаш, да најдеш термика, да се качиш на одредена висина. Кешто веќе стануваше веќе летање. Стануваше збор за летање и за познавање на законите за... И ова вртлози кај шо имате фата да те каче. Тие се вика... Колку години имаш овај период? Поемам, не знам колку имав. Ако е тоа 93-та, 4-та да почнувавме, 65-та, па негде. Поема немам пред 37-8 години. Како живееш тоа време, со шо луѓе се дружиш, шо култура е тоа? На Низградов, можеш така на некој сцени, да, примерете, типов тој... на луѓето, начинот на кој што се дружите, музикава што ја слушате? Тогаш уште беше во тој период, ако ме прашува за тој период. Добро, може малце и предходно. Па види, тогаш ние растевме со XU и со старите рокои. Pink Floyd, не знам, овие, оние тип Purple, кој како слушаш, ево е Жорж, па ќе го спомнам. Го сакаше, например, многу Pink Floyd. И ги имаш сите плочи од Pink Floyd, ги имаш сите плочи. Јас слушав се и се што. Се и се што. Исто како што ти кажувам што сакав се и се што тоа, сакав се и се што. Ман се и се што во смисла на рок музика, на XU рок музика. Не забегувавме, например, во народно или во нешто. Така, него се државме тука. Ако ги погледиш, овие плочи веќе видиш како се држи тоа седо. Па дојде тука 80-тите години. Модерново. Не, значи почнуваш со роко, па иди Диското. Па добро, во тоа време е модерно така, нешто, ново. Не беше ново, не. Роко е 70-тите години, сестра ми постари од мене 10-15 години, имаја што го тоа слушаја и што беа
многу понапред од нас, многу понапред од мене. Ја не му предавам некој значење, јас не беше да види силно, бучаво, да прави, јас кој растев, гледе диското. Диското беше и само бам, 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 те гајжа одеха во диафрагмата, диафрагмата ти прави некој. И так. И после почна, сепак ние растевме со ексију. Мелодугна риблја чорбанега, тие кои беа тоа шарфилни, тие сите, па малце овие, па дојде да тој бран на странски музики. Па после во распада на Јгославија почна се тоа да се меша, каша. Јас овде дека во пицеријава, многу беше битно, што нигде во светот го немаше, кај нас беше битно да биде гласно. Да влезеш натре и умати го изо. И јас мислам дека треба, и сите мислам дека така треба. Значи секој кафич, ние не сваќаме дека е кафич да седнеш кафе, да се напиеш или да пилскаш, но тоа беше клуб на некој начин. Затоа што имаше гласна музика и луѓето се забавуваа. Со многу пиени и тоа не беше кафич, него беа мали клубчина. Значи таверна. Со многу пиени. Со многу пиени. Значи таверна од еден период, значи после кога се разделивме со Жорж, па после работеше и друга копицерија, па не работеше, па ја го рестартирав така како клубче без храна и почна со добра музика и си работеше така и силна музика и сите ида и джин тоник, водка, джус, не знам ова она. Тоа се пиеше. Силна музика и сите дам-дум-дам-дам-дум, ти гледаш ваму таму нешто као ти, као, вака, као, така. И во тој период, преска наша мена тема, ме праше Игор како беше овде. Овде беше две-три простори, воросани бели, беа убај глетовани, направени, швари беа розови. Така видов еден другар донесе од Турција, вика сите кафичи се розови. И јас па прозова боја, прв кладов розова боја во Прилеп, после мене Габијано. И тргна работа да почне да тие така и стана некој што викаш ти култно место тука и паралелно е дали после тоа почна пополека се развива пореја, не можеш да сетам, ама имаш уште неколку кафичи да не ги забораваме што работа исто така добро, Аре покрај река, па некои други имаше, не можеш да се сетам кој беа. Ама овде во таа 96-та, 97-та година работев, да речам, најдобро. И работеше како клуб. И тоа беше такво, за да дојдиш овдека, значи немаше шанса да влезеш. Овдека се бира 250 души, 60, сите вака 100, сите вака пија. Другите стоа надвор одавде до Кешула, до ке паркинго наму. И таму немаше ништо, не беше средено, не беше урбанизирано, некои стари шупи, земја долу, прашина се крева. Исто како што има овдека вака, и таму вака 100. И сите порачува и чака пијачка, и келнерите излегуваат со гајби пива вака, и лије земја гајби пива, и се пијаше и не се вали. Истиш и така траеше то, како што ти кажав предес, како сакав да го напоменам, 9 месеци, точно се сеќам дека тоа траеше 9 месеци и немаше застој. Немаше сега и понеделник, па слабо, или вторник, не. Значи тоа беше понеделник, вторник, среда, четврток, петок, сабота, недела, па понеделник, па понеделник. И времето значи не викенд, секој ден. Нема секој ден. И беше, времето не беше ограничено, до 3, до 4, до 5. Ја не знам овие комшиве како не ме запалија. Ма, не верувам дека, пошто музиката беше само внатре, надвор беше како да си под сатом, да си стоеш и да си пиеш со другари, како в парк. А тие мислеа дека се в кафиќе, стварно, не знам, не можам да го објаснам тој феномен. Ама значи, чекай, само се делеа тоа време луѓево на народњаци и на рокери? Имаше такви некои поделби? На народњаци и на рокери? Па, поима немам, тие кај мене шо иде, аз гледа, ја само да биде гласна музиката, шуем, джа, Майкл Джексон, Майкл Джексон, пушташ Майкл и тери. Е, та година, еден студент ќе го спомнам, Диме Дабовски, работи кај Хари, Локвенец. А би вика во Скопје почна да пушта малце кон народна музика, и она се српска, а сега шо следа, и дојде на вечер и пушти една песна, две, ама нешто, не знам дали од Колонија или некоја, не знам, некоја песна што не беше ни забавна, ни ова, и луѓе кои слушнале побудалеа. И тој почне да дојде до во тој период, во тие пред крај на тоа дојде да се слуша Весна Змијанац, не знам кој. А еве фоа ја, не сум јас овој. Ама гледам дека сите пија, ја дам кам Диме, ајде тере. Истра така некој викенд Диме со таква музика и па прекина тоа сето, кратко време. Ама тоа го преседува сите клубови после. И тоа стана и мене тоа страшно многу ми сметаше. И некој може ми е мило што тоа престана, што не сакав. И затоа после ова, во сите пати кога го реставрирав,
и кога си го работев и си го правев, види ова, јас свакако го правев, се не го правев за да биде пицерија, ова. Но јас сакам сите фамилиарни работи да си ги соберам, да си направам една соба и да си ги изложам. Оти се овде има приказ. Ово е во 29-та година, дедо ми го купил на баба ми поклон за свадбата. 1929 година или 28, не знам, пошто... Дедо ти на баба ти купил грамофон за поклон. За свадбата. За свадбата. Да. И се тоа, то стоја овде. Имаше кутија црвоја сана со кожа беше, јас се изводов, направив. Тогаш не бе вешт многу да работам се. Појдов ка еден дограмаджија, ја растурив кутијата, му кажам, напреми ваква кутија. И човекот ми направи таква кутија и после јас овие ги преместив сите работи и го врати во... А беше ваков, црн. Во пошто беше внатре, беше остана здраво. Еве и овде га може беше. И дојде во една функција. Тој имаше скинато федер, па го попре, па се скина, па се не можам да гадам федер, иначе во функција. Колко е менде стара куќа овде кеше се... Ето, од тогаш, од 29. Тогаш е почната да се прави. Дали се тогаш се вселили или година, две, три, пред или... Значи изградена е 29. Почнал да се гради 29. Ако се родил татко ми 30, тоа е сега... Нема податок точно кога е шуе, пошто другата наша куќа е одмал дека во дворов. Тај од оние стари турски плитари ваму таму, као таа стара, као оваа нова, фактички сега и оваа е постара. Значи фамилијава твоја овде е колку време? Па не имам некој податок. Он валјдот кој се родил дедо ми 1892-ра, имам под некаков податок дека се овдека. Пошто дедо ми бил Америка, една слика е во Америка кај што бил, така да не имам некој податок од 1892-ра навам. Тоа нек ништо не ја кажуваше, да. Моја бе ти е дека... Да, да. Значи дедо ми се родил на некој 12, 14, 15 години, што сега незамисливо, значи биле, значи било тогаш голема сиромаштија. Били уште може турци, вакви, такви, дедо ми 16 години, 15 дете, го зел брат му, се качил на брат и заминал Америка. Со 16 години? 16 години, неполни. Брат му кој? Из неколку, 14 или по-стар бил една година, две појма, нема. Не, стварно не знам кој бил по-стар од тие 20. Каква е таа одлука? Со 16 години на тренинг, Америка, како прво, тоа не знаеш, ти Америка само слуши. Дека тоа е негде 9, ако е Илјада роден, 1800, 92 или 1889, значи тогаш немало, може да некаде има запис. Ние овде кога сме имали доста земја во едно село близко, што не е ни село, Сарандиново. Таму сме имали куќа и чифлик, нешто као чифлик, ниви појма, нем. Дали се тие ниви купени после од кога се вратил дедо ми во Америка или пред, не знам. Значи сум пробувал многу пати да најдам податок, нема податок. Нема податок за тоа. Затоа што сите што живееле во градов, имале некаде нормално. Не може да има дека ниви земја, не може што една со едно парче земја ти да преживееш. Така што че напред со едно парче земја, треба да насадиш декари, декари, декари. И затоа правеле многу деца, имале многу деца. Дедо ми биле четворица брајча. Никој не се школовал, таков бил периодо. Дедо ми пошел во Америка, биле на некој начин неписмени тие. Имале основно образование, имале да пишува, се потпише, да чита, да прави, не биле доктори, не биле професори. А со што се занимавал Америка? Тогаш, не, појма не. Валјда физичка работа, што би се занимавал одавде, кој ќе појде дете 16 години, што што може занимава. Не е кујунџија, не е златар, не е амутар, не е чевлар, што ќе работи на 16 години дете. Физичка работа. Мислам дека работел во некоја перална. Па после сменил некоја друга работа. И таму колку време и после се враќа назад, а? Значи, податоци за се немам. Не се малце години, да, после се врече назад, па се жени, па докупува имот, ваму таму, ова, она, ваму, ете, тоа, тие пари после може, ја прави која ова куќа, нова, стара куќа, друга, ваму таму. И работел земјоделие, дури можел да работи земјоделие, што другото и не знаел што да работи. Така, бил во Америка, работел таму, си дошел овде, кај што ќе се запиши на медицина, мислам, абсурдно, така. И тогаш, например, се сретало дека си успешен и богат, што повеќе земја имаш. И тогаш си деме богат, ценет, знаеш, хаджи Јанкула, хаджи овој, хаджи мене, хаджи мене, не сме ни ајди, има многу ајди во градов. Значи, најобичен, најпросечен човек, си пошел во Америка, си поработил, спешал до некој пара, купил нива и приказка да продува. И тие сите семени работи што ги имав, што станувале во Кличава, јас успев на некој начин да ги соберам.
она слика од кај братучет ми ова, она скито од кај другата куќа, од кај баба ми. Инаку, за скијањето, дури сме тука, кај скијањето е интересен податок. Вујко ми, на мајка ми брат, живееше и почина во Белград, е првиот дипломиран македонец, дифовец во Македонија. Во Југославија, не во Југославија, значи во тогашна Југославија, тој е роден 35-та година, значи дека дипломирал негде 55-та година, значи до тогаш македонец, дифовец, да дипломирал на факултет за физичка култура, освен Вујко ми, не, после него можда имало, Вујко ми, значи стој во записан дека е прв македонец, имало Срби, имало, што знам шо, ама, како македонец прв. И таа љубов кон скијањето, значи, скијал и татко ми, пошто војна школа бил во Випава во Словенија, морал да помени курс по скијање. Значи, татко ми ја зема мајка ми, мислам, дедо ми, другиот дедо сега, значи, на мајка ми дедало, тој малце по авангарден, тој бил учител, па бил учител, значи, бил учител, во француски лакеј завршил школа, бил школован човек, и имало голема разлика меѓу две фамилии, од кај татко ми земјоделци, така, ваму школовани. Баба ми свирала на примче, на мандолина, на виолина, дедо ми учител, а овие ваму со плугој, со рало, со овалој. Имало многу разлика. Татко ми војна школа и тоа се тоа може да го заметиш во тој период како било. Без разлика, пошто татко ми, ко завршила војната, има една приказка, дошле овде ка партизаните и му рекле, дедо ми, ти имаш Богдан два сина, едниот ќе биде наш, другиот ќе биде твој. Така го зеле татко ми, после средно училище, опратили да се школова, војна школа, ваму таму. И татко ми се стекна лете со тие вештини скијени. Нормално, дошло во контакт со Вујко ми. Вујко ми, мајка ми, еве дека се 51 година на скијање, татко ми, мајка ми, гледаш? Ова е 51 година. Значи, Вујко ми тек после завршено, татко ми се враќа од војска и видел, еј, дошло од Словенија, овде, еј, ваму Словенија, ваму се скија. Сошто со денни штици дрвени. И зеле со мајка ми пулене, топ се ски. И така јас прв пат, цело време Вујко ми појди на скијање, јас мал, че прати разледница. Тоа беше бајно време. Можеше тој доди за копане, Чешка, Полска, пошто беше дифовец инструктор за скијање. И ти, знаеш, Вујкото обично е репер, како ментор за машко дете. Обично релацијата меѓу Вујко и внук се најаки. Сите се одледува и така јас... Таква релација јас имам со Вујко ми. Сите има, не само ти. 90% релацијата е појака со Вујко, отколку со било кој. Зашто е така? Валјда ти си према мајката, а мајката пошто е мајка е жена, а има брат и можда, не знам, не можам да го објаснам. И јас ке баба ми во визба таме, Шурка, Бара, Стари работи, што копав и таму имаше дрвени ски, и јас бев шурно. Много мал, много мал. Е, не ги тие ски, он дека се. Се, и ти ги чуваш. Да, ги чувам, тие си ги зедов и почнав со нив да учам. Овде кај што спомнав надвор, кај што стоја со гајбите, со пиво, кај што се турка, имаше вака мало одолниче. Тие беа 2 метра и 10, јас дете, колку се вака, у кицу, со чевлите, јас се пуштам, трчам колу мене 100 деца, мен до скија, мен до врска, нема шо скија, едва е ода тие скити. Така, полека го засагав скијањето, па некојаш беше возможено, па некош не беше, ма цело време имав цел. Знаеш како, па почнам малце со Вујко ми, малце вака и така скијањето ми остана так, да речам како. И го и можам да се пофалам дека од сите овие хоби што кажате, скијањето ми е малце така по понапредна фаза и доста. Така зато се решив после како се скиите, па се решив да сервис, да ги поправам, да ги правам, па научив многу. И со тоа се занимаваш активно, сервисираш? Па, знаеш, тоа се тоа почна од хоби, почна... Оти, ние, кој растеме, секој требаше сам да си ги направи ски. Сервис на ски? Сервис на ски си правеше секој скијач, така нас не учеја. Например, Вујко ми имаше сапунче, че 63-та година или 73-та, и че појди се на тара, и че избе ските, и со сапунчето че намачка, или со свејча, восточна, најобична свејча, за да не лепи снегу. После Југославија имаше многу можности, многу возможуваше, например, словенците произведува специјални восноци, па почнаа да бидат достапни за секој, па почнаа во сам свој мајстор списание, баш прајаска на Игор Мукажуров, вика како да си земи ските. Тоа беше достапно за секој, одиш во трафика, го купуваш списанието, одиш во
Македонија спорт, го купуваш сапунчето, ја земаш од дома пеглата, читаш, се ти кажува како да направиш. И си ја правиш скијата. И ја одиш, скијаш. И така почнав полека, полека, и после видов дека околу мене има многу што сака, ама што не се вешти. Оти секој не е вешт да работи со нешто. Ете, јас имав таква дарба, значи другар ми, ај заедно, ај ова, ај ова, ај ова. И така прерасна, ко од хоби, после то прерасна, јас морав да ги купам тие восоци, веќе сега станува друго време, друг период, и после ниве неколку десетина години, јас морав, ако сакам да го правам тоа, и лужево го ја видеа добробита од скијањето. Од како ако е спремна скијат или ако не е спремна скијат. И почнеа да иде, Игор идеше, други иде, значи има разлика. Игор може, Игор може да потврди. Талентот за скијање на мене? Не таленто, за... Не, си ски е супер, а воднос на сервис на ските, јас појма нема дека сервисира ски, мисля, купуваш ски, скијата ти е нова и кочетина скијата, нова таја не треба ништо да ни правиш. Професор по физичко дисоски ми вика, не ме ќе сервисираш скија, ова еднаш на скијање заедно, не, не треба нова. Не, вика, мора да се сервисира и да ме прави чекај банако, тоа ќе банако не го знае, пропат идем со ските, и банако ми покажува дека скијава, кој ќе сервисираш, е скроз нешто друго, и од тога. Така се запознавате со Игор. Така, да. Нека сервисно на скије, нешто што мора да ги сервисираш ските, например, на 5 скијања. 7, од 3 до 7 скијања, во зависност од тоа. Дали реално е, има разлика? Страшна разлика. Страшна разлика во се и се што. Фактички сервисо на тие на ските, исто како на колата, да си ги напомпал гумите, си сменил грутни, си дотурил глицерин, си ги следил амортизерите, е се размисли кола, да нема кочница, да си стишени гумите и да не чини амортизерите. Може да возиш? Полго да не возиш. Епа, тие сите што скија, најправам, не, овој подкастов не е реклама за да тоите да ви направам скија. Само сакам да кажам... Не, реклама, ама... Не, така. То си се занимаваш. Сакам да кажам, види, тоа не е бизнес, тоа трае месец дена и да 50 души, пола се пријатели... Ама не, може да... Така, јасно. Некој да го слуша што е... Така, да знај. Значи, важност за нешто. Единствено преднос, ја шо гледам, значи секој може да скија со несредена скија. Работата на средена и несредена скија ја гледам во тоа што несредената скија донесува до многу повреди. Тоа е дефинитивно. Рачно ти се пушташ и налетуваш на парче мраз, сакаш да закочиш, кантоите не се добри, ти не можеш да закочиш, пајдеш. Втора работа, ако нема доволна клизна скијата, значи има места со самиот снег, кај шо овде кај одиш побрзо нове снег, а овде кај одиш поспоро нове снег. И ти скијаш, налетуваш со двете нозе, и седнава скија ти заминува, другава ти кочи, затоа што нема клизност. Тебе ти останува и имаш ротација во коленото и киниш лигамент. Значи повредите се многу почести на несправена скија. И исто, нормално, ти се... И совречајните несреќи се многу почести на технички неисправно возило. Неисправно возило, дајте така. Исто тоа многу е поврзано блиско на скијата и со уживањето. Например, ако имаш благ нагиб, а ските не одат брзо, ти се мачиш, трошиш енергија, непотребно се растуриш. Така не можеш да искористиш дневната карта. Значи, ќе поминиш денеска два пати ќе се пуштиш, ама ако ти одат ските побрзо, ќе се пуштиш три пати. Си ја купил картата или денари, три пати, два пати, кој ќе пресметаш едно пуштенете кошта или 300 денари или 500 денари. Ова нема веза. Ама добро. Така е. Во случајов така е. Значи помалце се умаруваш. Прво ќе се умориш помалце. Значи може да скиеш повеќе сати. Со неспремни ски ќе се умаруваш. Не се мачиш, треба се да турниш. Ти ја взема енергијата, ти ја взема снагата. Минусна е температурата, ти трошиш енергија, шеќерите ги трошиш, се ги трошиш. И си го смалуваш уживањето. Ако размислуваш така. Тоа цело е кога има се шовик. Треба да биде и то. Не е многу пресуден сервисо за тој што сака да му помени ден на планина, пресуден за тој што сака да ужива во скијањето. Инако сите, значи имаш зимовање, имаш скијање. Имаш зимовање со користење на бањи. И се ти одиш во Банско и ќе застанеш два пати, ќе се пуштиш, па ќе седнеш на вечера, па ќе одиш во сауна, па на базен. Тоа е седен на зимовање, него не му е битно. Тој не мора да ги сервисира скијање. Ама Игор
сака денеска да скија цело време, сака да ужива, сака да новитети да се да го соврши скијањето. И како спорт. И, да, и него му треба. Значи стварно му треба. Значи сака да го зголеми отиту и на пример адреналинов, сега вози 30 км на сат. Како што кажа во една претходна емисија, не знам кој беше некој психолог или невролог или појма не знам да беше обија, кризата стално се поместува, па сакаш малку се побрзо, па побрзо, па побрзо. И тоа е тоа што го има тие што се добитници во Мартин, што го спомнав Филип Борин. Тој сака повеќе и повеќе и повеќе и повеќе и повеќе. Значи повеќе адреналин, значи поголема возбуда, повеќе сака поголемо задоволство и така. Повеќе адреналин. Се станува зависен од тој адреналин. А се станува зависен, знаеш како. Можда е така, знаеш. Зошто го повторува, не можеш не иќе да оди преку хемија, не иќе да оди, сака да оди на природен пат, ама чувствува ти кој че големо количество на адреналин стварно е чувство што ти не можеш да поиш продавница си го приуштиш. И ама веќе едно достигнување, ако го повториш на ист начин, не се качува адреналин, туку се намалува. Всушност може да се развие зависност. Може, да, брат. Тие се теми за експерти. Наше е, ако нешто ти прави кеф, прави го. Ако не ти препоече кеф, прекини го. Ако пак ти се врати да го правиш, па напреко. Но, хронолошки во животот, како ти се движе желбата за хобињава, да речем. Прво што ти се појава, тоа се во текот на животот. Прво! Абе види, како дет... Дали има тоа што со годините нешто? Не, како не. Ну, како си снашал осудација? Прво, јас, например, во Прилеп го донесу ја каратето. Има веден мој брат Личет, почна со карате. И, е, вика, карате, нешто ново, ние не знаеме што е тоа карате. Чешело, не? Не чешело. Тој беше во друг клуб во Дорион. Беа, не остана ја како познати луѓе во каратето и како каратисти, ама тие го донесу ја каратето. Имаш еден Зазо, еден Диме, се работи со слично со камери, камерман во музеи сликаре. Децата му се во Америка, неколку души такви, и го донесува каратето, го донесува Златко Дзверо, студенти од Скопје, и идеја кај нас пријатели ваму таму, ај, кај, мен допушти го на карате, ај, и јас го засакав карате. Тренирав долго време карате, и бев доста добар за мен и за тие години. Кати или борби? Кати. И кати, и борби, тогаш немаш. И тогаш почне се разви многу каратето, дојде Дрцко, во каратето дојдоа Златко Дзверо баш и Прилеп беше доста познат во карате и беше во такмичеше во прва лига во Југославија во карате. Значи да не знам дали е тој подалек познат, во Прилеп излегоа доста добри каратисти и добра школа. Најдобри беа од Прилеп, малци имаше нешто од Нови Сад и нешто од Црна Гора. И тие беа водечки каратисти во времето на Југославија. Имаше тој еден Нови Сад Душан Дачич, а тој Божович, мислам дека беше Црногорец, Дрцко беше многу јак. Мирчо Пеловски, тие станаа добри. И јас, ко пораснав Игор што ме прашува, почнав со каратето и уште сум убеден дека тоа дете што ќе почне од мало со карате, дека сите спортови после ќе му да многу лесно. Значи, мислам дека страшно се развива организмо и телото во карате. И движење, и перцепција, и секој мускул на телото, и не знам. Мислам дека каратето од мал што го почнав и од мал што го практикував, дека ми помага во сите спортови да многу лесно ги совладувам. Ја имам тоа лично мислење, не знам дали е тоа. Моја некни исто што да, кажуваше да. Поврзаноста измеѓу да. Музика, карате. Да. И спиката е исто, а? И гимнастиката е многу добра основа. Да. И е некоја филозофија. И тоа што почнав да купувам книги, овде можда негде ќе се најде. Карате, бушидо, мушидо, читаш, праиш. Јас стално одам во мојот живот. Боречки вештини. Никогаш не одам кој ќе правам нешто или на искуство или да правам бабини деветини. Обавезно барам литература. И завлегувам. Еве Игор е сведок, подолго ме познава. Само излекувам. Сега зова, сега зова. Значи без литература и без учење и без ништо не можеш да научиш. Ма кој сака нека ти кажува. Искуство. Од корица до корица, може речи. Од корица до корица. Значи не можеш да пропуштиш, значи не можеш. Не можеш да научиш нешто, можеш да ги искусиш, да скршиш три пати нога, да видиш, да слушаш, да ти подкажа што ти текошта многу. А многу лесно е ако го видиш, ако го обработиш и после да го пробаш и да го испрактикуваш. Нешто. Значи подготовка малце. Подготовка, да. Не малце, многу подготовка за малце работа. И после, како што бива кај нас,
во моето време на растение, кој е висок? Мендо. А он е низок, он е висок, он е висок. Еј, тројца високите, вие сте за кошарка, терајте. И Вујко ми беше повисок од мене. Вујко ми беше многу добар одбојкар, беше добар пливач, добар скијач, добар се. Братучет ми мој, значи исто од другата сестра на Вујко ми, да речам, Тони Цицо, може да го знаете, професор по ДИФ, сега Стеван Анджија Стефан, што игра кошарка. Нема врска. Стана еден од, можда, одговорно тврдам дека, не дека ми е брат учет, можда и како најдобар кошаркар од Прилеп, воопшто излезе. И, ајде ти си висок, ајде ти кошарка, и почнав да играм кошарка и го батерив каратето за кошарка. Јака играв неколку години кошарка, стигнав екипа, одев на припреми, изедов, бев во младинска репрезентација на средни училишта на Југославија, за Македонија, во екипа, и ту бев во првата петорка и така. Шо позиција играше кошарка? Крило, ме тараја многу да играм центар, дека сум висок, дека немаше, а слаб бев цело време, никојаш не можев да играм центар, упорно ме тараја да играм центар, јас упорно избегнував на крило и така имаше некој конфликт, стално влези внатре, цело време ме тренираја на центар, а јас сум 1,90 м, сега се бекој 1,90 м. Так. И ми беше многу тешко коче ме тараја за тоа. Стално бегав настрана, шо бараш таму, врати се назад. Си излекуваше на шут? На шут. И стално ми даде слобода само еден тренер, дори бе во Скопје, во таа екипа, што беше, кај шо имавме и најголем успех за мене. Тогаш играше со мене и ПЦ на Умовски, во истоа екипа игравме. Јас и ПЦ, имаше еден од Шишков, не знам таму, некој не ги ни памтам, еден сега во Холандија е, Джафер, поимајам се викаше. И тоа што е тренерот ме сети и ми даде слобода и бев многу ефикасен. И бев сварно задоволен. И после дојде распад, дојде ова, дојде ова, ова, таму ја баталив и кошарката, се растури Југославија, се растурија клубоите. Така прекина кариерата од Бартучет ми, така прекина овдека, после почна ја овдека нешто во 11 октомври да пра некои млади, па немаше капацитет, се изгуби тој континуитет на школи. Оти кај нас, во Југославија имаше. Не можеш најднаш да влезеш во екипа, че трчаш, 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 па да дојдеш. И јас, кој ме зедо ја бев 16 години, се отепав од на клупа седење. Кој ќе влезе во 2 минути во тој тогашен Гоце Делчев, ти се тресе рацете, еднаш влегов еден кош, дадов, не знам толку некој. Ме разбираш како? А тоа е грешка на тренер. Значи, тој треба да те пушти тебе, мене треба да ме пушти. Тие братучет ми се бореме за во прва лига да влеземе или така некако беше. И фугофор, братучет ми сварно добро даваше по 30-40 коша и го форсира цело време и само се дери. И тој не беше школован тренер, сакал кошарка и води тренер во Прилеп. После се случи нешто, дојде експерти во кошарката во Прилеп, малце што разбираат тренери и се само ако сакаше кошарка и го прекажи тој Гоце Делчев во 11 октомври. И тогаш кошарката, во која ја не бев дел од нештото, тогаш веќе не играв, дојде така, на едно повисоко ниво во Прилеп, пропадна 11 октомври, пропадна се, пропадна и кошарката, и од тогаш во Прилеп, кошарка, не намеше многу жално, а има многу деца што има талент. И сега во Прилеп има многу деца што игра кошарка, ама никој не игра кошарка, сите игра баскет. Имаме овде евега еден таков. Штета е, сварно имаше Прилеп капацитет да има во континуитет кошаркарски клуб, затоа што првиот кошаркарски клуб во Прилеп е потегнат точно од татко му на братучет ми, на овој, што го спомнав, затоа што цела моја фамилија, пошто дедо ми е така, го е пратил да студира мајка ми во Белград, па Вико ми во Белград, другата тетка во Белград. Дифовецов, тоа да. Та линија. Не, не, овие се постари од Дифовецов. Првин тие, после, па после си го зеле Дифовецов. Дифовецов се запишал на електро. Значи, спортот го проткајува семејство низ генерација? Не, спорт, не. Тетин ми, овој, татко му на овој, значи, тетка ми, ево е многу интересен податок, он дека насликано на девојчино лево со пуфкана. Е, можам словно речем дека од првите кошаркарки во Прилеп, затоа што тогаш што се викало меце, не можам да се сетам, не кошарка, току це, не, добар, не можам да се сетам, не свано, не свано. И играле во Белград на Калемегдар, како млади студенти. И фактички тие ја донесле кошарката. Вујко ми после, Вујко ми е 35-ка, тетка ми е 32-ра, а тетин ми е 30-та. Значи, 5 години Вујко ми е веќе во Белград, тетин ми е во Белград, студира
на ветерина, ветеринар беше, и после иди Вуйко ми, се запишува Вуйко ми на електро, една година ништо, втора година се префрла на див, не сака, значи не сака, Вуйко ми беше спортиста, не сака, и оди деда ми во Белград на електро, века, Петар каде е овде, како века Петар, овде Петар века нема, и го најдува Цимеро, другар му, Гале еден, од Прилеп, века, а тој на електро, а бе, кај вика Перо, а вика, што Джорджи Перо вика на дифе. И така. Значи, по негова воља, без да знае да ми две години, вика ми, ој го мисли на електро, ој завашил диф. И така тие играле таму, кошарка, ја имам доста слики, например, стари фотографии, му дадов во тој период слики од тетин ми, од тетка ми, во Белград, на Калемегдан, кај се сликани како екипи, кај ше игра кошарка. Тие сите се допосле дојдени одека и почнува да се развива кошарката оти Белград бил сепак Белград, Прилеп бил Прилеп. За разлика од тоа, мајка ми не сагаше ни пливање, ни скијање, ни ништо, таа беше така. Различен тип, например, од тетка ми. Тетка ми дали заради тетин ми. Сега има една книга или за кошарка, тетин ми е еден од основачите, па Тони е најдобар, па сега ве го Стефан игра кошарка пак. Стефан малце остана не порасна. Мислам, порасна, 1,90 м, 1,80 м, нешто му фали некој сантим за да биде екстра кошаркар. За мене пак еден од подобрите кошаркари во, во Прилеп. Внук ми Стефан сега. Тоа е мало дете колку вас мора да го знаете. Го знае. Моментално, во Прилеп... Како? Во, еден клуб има во Прилеп? Моментално во Прилеп беше Долани Лобнани... Гледаш, значи вака, Долани Лобнани беше катастрофа. Сега има неколку деца, и Сашо Костоски, и заложби неколку души, што сака да направа нешто. И се бора. А јас го пуштив син ми малио, сака да оди. И многу ми е криво што 2-3 години со ова коронава, кој требаше тој најпоише да учи, немаше кој да го учи. Јас пробував да го учам, не можам. Значи, не можам. Друго е тренинг, друго е да, да го научиш. И сега тој година дена стагнираше, лани беше многу подобар, денеска гледаме каш игра, денеска беше изгубен. Али беше, пак се гледаше дека може. Така да сега тие, нек не имаше состанок, не викна ја, појде жена ми да се договора, дали ќе плаќаме малце повеќе пари, да, да може да и тренира секој ден, од понеделник до петок, направа две екипи, плюс 16 и сениори. Сега во моментов има две екипи, едната екипа има многу малци играчи, водеќи ќе биде овој Стефан, имаш уште едно дете, две вака се гледам што се добри. Ова денеска со долга вака се... Не, не, тие ти се во овие плюс 16, правим го за озбилна ова екипа. И тие сега сака да направа и успех ќе биде ако едната екипата, едната и другата екипа се во... се во средина табела. Значи, ако успе да се одржа, може да нешто ќе почне. Има луѓе што сака да помогна. Значи, сега нема, види во Скопје, има континуитет на работнички, на Вардар, на Вауна, таму. И сега, ако ќе дојди наша екипа од Прилеп да игра со тој работнички, нешто ќе лечи. Ма, гледајќи ги денес ка клинци, ве, ко се начакавме на, на езеро, баш размислував, наро, овие деца не мора да се занимава еден ден професионално со кошарка и најизвестно е дека најголем број да, од нив точно. Нема да се занимава. Ама ти ни зона. Многу други работи. Така, карактерно, колку можевме да. за 15-20 минути, ти веќе карактерно да видиш кои работи треба малце да ги значи, намала, кои работи му недостасува. Знаеш мене што ме бенди се денеска? Дали виде, јас, никој не ме познаваш од деца на мек. Не познаваше само тој Стефан, па високо. Јас дојдов баш ти во моментот кога ги организираше значи, во... Мене никој не ме познаваше. Јас застанав и реков, тие вика, че играме кошарка. И одма ги организирав, виде. И ги подели во две екипи и му направив утакмица. Значи, имаше дисциплина, децата сака. Ама треба некој од овие што се зафатиле со таа работа, а валјда че успеа овај пат, тие стално пробува. Види, сега дојде времето, секој спорт во Македонија да е 500 денари. Значи ти сакаш детето твое да го тргнеш од компјутер и го носиш, што че џудо има џудо. Колку 500 денари, му даваш 500 денари, тоа оди, никој не го гледа таму. Значи сето дојде во пари. Така дојде, така паралелен клуб се смени, така овој клуб, така ова. Значи луѓето бара екзистенција, тој учел за. Но од друга страна па мораш да платиш.
Знаеш, мора и тој тренер, за да му се посвети на деца, значи, мора... Значи, никој не плаќа, зато има спонзори. Значи, наш систем е грешен. Шо се, например, витаминка може да репрезентацијата да ја спонзорира, не може матичниот клуб од прилепнени деца да му дај 5000 евра годишно. Тоа ми е мене енигма со години. Значи може, како... значи, може да напишува на Европско првенство во кошарка репрезентација на Македонија така. Витаминка и Стоби Флепс, на матичниот клуб во прилепот кај тој што потегнува да не му дај 5000 евра годишно. Годишно, овде срамати за милионска цифра на да, пари. Пија... Так, така. Не велкам за витаминка да не ме... Не, мислам луѓето се окей, разбираш, нивна работа. Окей се, ама и не се окей. Значи не витаминка, значи, сите, не, големи, значи, сите големи фирми, фирми во градов. Да, да, значи не, може, не можеш ти значи, се да опра... бара, не се бара, види, тие се навикна, е, се, јас спонзор, тука подразбира тренер, кипати, кимати, киова, она, плаќање на сали, патување, храна, бонуси за да купиш, поведе да платиш тренер, едно друго. Значи не правам муабет за тоа, не правам муабет за... Мала, ама, мало се да ги крени, и потребата, и поддршката, и пријателството, и мало внимание дека ова е важно за мене, за мојава околина, јас тука, мојеве работници, нивниве деца тука живе, тука работа, значи... Така, така, така. Порано беше така, сега не е така, сега се тоа се гледа, ти кажувам, секој спорт во Македонија е 500 денари. Ја завршил факултет за физичка култура, он треба да оди в партија за да земи да биде даскал во Лагово. Тој нема шо, а вика сега ја ќе видам тренер. Тренер. А тој нема врска од тренер. Тој завршил информативен факултет за физичка култура. Знае колку кафе терено, знае горе, долу, рацете, колку напред, толку. Факултет за физичка култура, заврши одсек тренер за кошарка, стани експерт за трохар, отвори клуб, учи деца за кошарка. Земе му 1000 денари. Така, ама не може сега се 10 деца, ќе собери 100 деца, и од тие 100 деца тренира ги. Ама излечи 10 и направи екипа. Многу тешко, тоа не верувам. Тренер со не, неадекватна... Е лош тренер. Джаве. Така, неадекватна джаве, припрема джаве. И образование и джаве, психологија. Джаве, значи, джаве. Не само што нема да направи ништо. Постои огромна опасност, некој талент, скроз да го пресечи. Нема таков тренер што може се да направи, ама има тренер со мал процент на грешки. Значи, така. Мал процент. Ама и тренери што толку че те обесхрабра, толку че ти влеја некој, баш тогаш кога си кревок, уште карактерот ти се формира и тој тогаш че ти настапи на некој начин или со викање или недобар пристап. Можеме подкаст, можеме утре да си го правиме муавета, да привршиме малце. А? Да отвориме некој пица да направиме. Знаеш, пица ќе направиме, знаеш како ќе ја завршиме. Вака ќе ја завршиме да е... Сила е крај нема, јас... Нема, чекај, ќе ти кажам како ќе ја завршиме. Прво, иначе работен наслов ни беше за подкастов, ако ви текнува, нагости кај Прилепченец. Свари сите ние цело време сме нагости кај Прилепченец. Така, така му иди работа, значи нагости кај Прилепченец... Прилепченец со фугостил Прилепчен. Така, значи стварно има символик. Нагости кај Прилепченец, имам една идеја, чекај малце за да завршиме, ама кажи ми со мотори и уште преска сакав да те прашам, имаш вака долги тури возено? Не, немам долги тури, никогаш во животов не дојдов до квалитетен мотор лично да биде мој. А то захтева... Толга тура да ја возиш, треба да имаш собствен мотор. Ја назад го гледам и татко ти, гледам и кај тебе љубов кон тоа и за да ги реставираш. Имам, јас имам десетина мотор, имам моторчина, вакви, такви, да. Ама таков озбилен мотор за направам тура, тоа треба пак, че да ќе ми пари, собствен добар мотор. Јас возам еден мотор од мој близок, што така имаме своја комуникација со личните работи, моите се, негој, негојте се. Мој, се ние на едно, но сме близки. Братска делба, да, да не, не сврзи приказката животна, тоа стана рано без мајка. Без татко ми е, сме фамилиарни кумој, татко му негов е растен во наша вакуича, како да речам, нагледајне како брат на татко ми. И тоа та, то што ќе го кажам со тој човек што е, ја че имам сестри, имам ова, имам она, ама значи, тоа е твој најдобар другар? Не другар. Не знам. Не е другар, не е брат, не е се, а е се. Ме разбираш како? Значи ние не правиме муабет. Значи имаш среќа да имаш вистински другар во значи, живот. Не, значи не можам да го објаснам тој. Значи тој ова го чувствува сето негово. И не, сето негово ја го чувствувам негово. И ја не се плашам да појдам се таму да си земам наочариве, да си клам џеп кајуже, ништо реков чудам ваму и тој ме разбираш како? Значи,
делу до ние работинеше сон дека ски има. Ова се го направиме торчево за син му. Тоа стои 5 години. Не можам да го објаснам. Имаме многу заеднички работи да... Не се ортачки. Не се ортачки. Него се заеднички. Не ги вложил јас и тој 50-50. Не ги вложил само тој, не сум ги вложил само јас. Не можам да го објаснам тој он. Среќен човек ше има барем еден таков друга? Среќен. Среќен. Например, моите... При негоите примени, моите се различни. Моите некој што може да биде вакви, негоите вакви. Негоите се, последни години се вакви, моите се вакви. То може и олеснува ситуацијата. Те некојаш кав ги те настанува, али без разлика, ние и пари кој че немаме, ние сме пак истото. Ме разбираш како? Значи ич да немаме и двајца. Знам што ми кажуваш, сум ние, имал и имам среќа значи, да имам такви друга рива значи, живота. Ние сме истото, ја сега... Му викам, дај ова, дај ова, нати ова, нати ова, овие беа маси во кафичо, значи не знам дали е негова или е моја. Ма торчино дали е моја или негова, овие сега ве водеше едната. Негова е порасна сега, кирчо сега, ја не објасни го ето. Е сега јас имам можност со тој човек да делам многу работи, меѓу кој ги делам многу работи, јас имам чаместо, имам скутер, ја имам моторчето, имам мотор, ја имам два мотори, тоа има... Ме разбираш како? И се тоа е наше. И сега тоа сето стои на едно место. И сега тебе ти што сакаш да правиш чом со тоа? Е, не во гаража. Не прашуваш, не годиш, го земаш во гаража и си го возиш, така? Тој ти вика слободен час, слободно чудо му треба го оди утре таму. Пример кажувам, ме разбираш? Така да. Е да таква тура сепак треба малце поголема припрема, треба поголемо друштво, треба ова. Јас голема тура не рачувам 200, 300, 500 км. Рачувам тура да неколку дена. Не неколку дена, да појдиш Шведска, да појдеш Русија, да направиш. Тура не е да појдеш до Белград. Да, јас. Тура е, јас бев сега го носев моторот сервис, ова BMW-то што го имаме. Што го има, што го имаме. За мене голема е тура и до Битола некој не, да ми вози вузам, на мотор. Не, го носам на Софија, ма јас, то за мене е обврска, ако не сам моторот во Софија на сервис. Значи тоа не е тура, не е возење, не е, ме сваичаш како. Тоа е мало, малце. Или да поиш до Тиват, до Црна Гора или до... Океј, не е малце, ама не е... Вау. Вау е за мене да поиш Нордкамп, да поиш, не знам, Лондон, не знам, Париз, да направиш или тура, Чешка, Мешка, Берлин, Лондон, Париз, Сент-Тропе, па да одиш. Е, тоа е тура. Европа или Азија или... Јас мислев за такво нешто, такво немам ни шанси, ни можности за нешто. Треба да имаш многу дупли пари, треба да имаш некој ваму таму, ти то кошта се то. Некој што токи за неколку многу, ама... Прво, треба да имаш собствен мотор во секој случај. Да, собствен мотор, собствен многу работи. Ти не е мотор, само мотор се качиш. Значи, повлекува многу и опрема и ова. И она, ние го имаме, јас имам, тоа има, имаме се. Тоа може да се направи, па сам не се оди. Треба да имаш два, па се договори заедно со него, ај, че одиме сега до... Крајот на светот, Нордкамп, кај шо е таа најпозната тура за тие шо има BMW-на. Јас и тој го направивме и клубо, BMW Клуб Македонија, официјален. BMW Клуб Македонија? Да. Го направивме, BMW Клуб Македонија. И ти сакаш да ја пица да правиш? Го регистриравме клубо, али тој не е профитабилен, не е ништо, така стои, така на стендбај, имаме неколку члена, се бора да платат 2000 членарина, има доста бенефити со тоа. Али, кога е регистриран клубов? Па има 4 години. Аха. А пред 30 направивме Веспа клуб. Исто така. Пред 30 направивте Веспа клуб. Да. Имаме контакти со тие сите, али пази, овие клуба и тој не се наши, нас ни тек, нај сеја че седниме јас и јас, како што ќе го правиме подкастов, сеја ќе направиме клуб. Него овој се пиша писмо до BMW клуб Федерација во свето и ние сме од Република Македонија. Вака и вака, сакаме да правиме BMW клуб. Аха. Чекајте, кај сте вие? Таму сте. Е, сега, вие треба да направите ова. Жиросметка ова. Логото ќе биде, ние ќе ви го кажеме како ќе биде. Тие ти го правиќа логото. Кај наше плаќате годишно на секој член сонари, например, 20 евра. И ние ви изработуваме легитимации за сето. Со таа легитимација ти имаш посета на музеј во BMW, попуст на BMW, сигурни куќи. Ако ти се расипи мотор во Словенија, се јавуваш во BMW клуб Словенија и тие ти легува во пресвет. Сега мене, например, ми се случи. Ми се ова, Горан се вика, овај другаров. Не другаров, кум му сум. Брат ми, не знам. И ми вика, има човек на грчка граница, му се скинала гумата, немаше да прави со BMW. Од кизне каде, не.
Шведска, не знам кај беше. Франција, појма не. И јас одма падав да организирав, пратав човек со кола, појде човек во Грција, му купи гума, му го наместија, го честив ме ручек, тоа е сето нешто платив јас, нешто... Тој си ја плати гумата, сервисо, сето, му се обезбеди, преноиши што ако сака, не сакаше човек, ако си продолжи. Еднаш ми се случи одека, бебе едни двајца со мотори, холанджани, мислам дека беа, му се изгорела пумпата за гориво. И тој клал горе едно шише вака, за да има притисок и горе и со пумпата, и така воза со моторов километриот и му рекле дека не може пумпата да ја добија во Македонија заради шипинг, него мора да ода до Солун. И сега тој треба да појде до Солун така. Имаше проблем со шише пластично беше. И јас ги гледам овдека и гледам БМВ, се јавиле тие, ги викнав овдека, му понудив кафе, сок, купивме лимена туба, му врзав црево, ваму таму ги способив, што треба, не треба ништо. Значи, така треба да функционира БМВ, клубов, Македонија. Ето, го спомнавме да знам луѓе дека постоја нешто. Аби тие зна, тие што треба да зна малце, ама се луѓе тука и не знаеш кој ќе дај бе 3 денари за БМВ клуба, во тие 3 денари ода на сметката да направам јас да му дам една мал поклон на лепница, или ако кошта спијањето во еден хостел. Сега што имаше еден случај, например, што ќе го кажам и може да завршувам, но ти сварно многу имаме за зборување. Имаше еден 76 годишен човек, французин, тргнал да оди во Израел со веспа од 50 или 125 кубици. Од дома му избегал на синојки. Стигнал во Скопје и не знал кај да оди, темница едно друго, и го гледа во отворена ова на сајтов и гледа дека има Веспа клуб Македонија во Скопје, задолжен контакт, Горан Андреевски, втор, Мендел Андреевски, трет, зависи од кај си. Во Скопје, Горан Андреевски. И му се ова, вака, дали сте вие, вика, да, вика, јасно, вика, вовдека, вика, кај, ой, кај Александар Македонски споменикон, сакам преноќиште, вака и вака тргна. Водам, вика, Горан Гурлиан, вика, едно чиче, вика, 75 години од Париз со Веспа. И, вика, не зна синојте, ме бара вака така, те могам да му се јавиш. И Горан го зеде, му плати хостел, ама тогаш беше Горан во можности да му плати хостел, човеко може да се плати. Тука беше, например, сега, во тој случај, сланарината ќе биде да му се плати на човеков престој, или да му се најди соодветен престој, ако кошта, пример, 50 евра, 20 евра ќе плати 30, знаеш, тие така, се, мали. Не се тие богати луѓе што го прат нештото. Некои се богати, некои не се богати. Од љубов, од некоја хуманост. Да. И му најдовме смештај, савајето Горан појде, му го зеде без да знае човек, го однесе веспата на, пошто има веспа клуб сервис наш, не наш. Е, член, не наше члено има, го зашелиме во веспа клубо. Му ја среди веспата, му ја провери гуми, едно му ја измија, му ја средија, му купи бурек, јогурт, савајето, го напоруча, го качи, му кај ми телефон од синоите, му даде телефон од синоите, го качи, го замина човек, му вика, татко ти беше во Скопје, доручковаше, праеше, замина ваму таму. Така е замислено да функционира Веспа клуб и БМВ клуб. Е сега кај нас е проблема што луѓето ги оптеретува финансите. Јас, например, сега сум моичен финансиски, да му дам едно кафе, еден сок. Ако треба ја написат, и че го нарадам 2, 3, 5, можам и 20, и 30. Јас имав сега една група од 64 хрватски моторджи од Хрватска. Значи му обезбедивме ручек, ти имаја турнеја Балкан Рели и возе Македонија, Косово, едно друго. И во секој град требаше би да охрид и јас како БМВ клуб Прилеп излегов во пресред да му дам за посебна, за 64 души, да му дам посебна понуда поевтина да ги угости на луѓево. Мада тие сегде кај шо да си плајча. Работата беше да си плата со помалци. Во меѓувреме, преска спомнавме, не е се така црно како што изгледа со спонзорствата со Витаминка. Сашо од Витаминка е член на БМВ клуб, пошто и тој има БМВ клуб, и рече јас ќе го платам се што треба. И човеко плати голема сума, известна сума, и ние ги спречекавме тие 64 души овдека, кај ми домајчински во Прилеп. Домајчински му направивме тави пет, бијани сирења, домати, никој не пија алкохол, пошто воза тие се како војници. Пија сокче, тек тук некој малце се напи. Некој пиво, беа многу задоволни, разменивме поклони, тие ни дадоја
наши вакви такви, ние нивме дадовме, Саше ме даде на секој учесник по околу 50 пакет, имаше од витаминка, смоки, целитана, не знам ова, на. Значи, ете, ако че се сака, може. Значи, ја сум многу одварен на Саше, јас кога сум побрал помош од него, трките кои се организираја овде като Релио, јас бев директор на трката, Саше Милево пресред беше како главен спонзор. Марио, вам кај. Не, не, овде како во градот што беше та. Ти не беше тука пред некоја година. Саше беше главен спонзор. Човекот дала секаде, може да му се премногу пари за... Не му се него премногу пари, разбираш? Така не прес, како спомнавме во лоша конотација, дека... Не, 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 нешто да навредиме. Јас така ми текна како голема фирма, како голема фирма. Човекот е... Доста пресретлив, доста пресретлив. Не дека е член на BMW клуб. Така, не му прави него реклама, ама, значи, дај што се моменти како некој сака, може да помогне или не може да помогне. Или моменталното расположение. Менде не правиш ти реклама, значи ти нас не праша за ништо, кога ти прашавме дали ќе ни дозволиш овде да снимаме, значи ништо. Само деца елате, работете. Снимајте, така. Снимајте. Еве, тоа и тоа треба да се знае, значи таверна беше отворена, да. Имате идеја, не разбирам што ќе правите, не ми е најасно, ама елате. Правите, правите. Така. И а, не да само тоа учествуваше конструктивно, значи, ова не... извини, ова морам да го кажам, ова да сите му го повторувам. Значи ова што го гледате. Не знаевме како да ги наместиме микрофоните, што да правиме. И само излезе од лабораторија, појде менде до лабораторија на него и дојде на овакво сталаче. Еве, вика. И ова ни е еден трейдмарк од подкастов. Ова е шо биди. Фрајво. Е, да. Хвала ти. Хвала ти, хвала ти за ова се тоа што се случи и ова наговсти на... Како излезе бе ова ти подкалочево прешиш? Чекај малце, чекај, нема ништо да сечи. Чекај малце, не завршувај да завршам вака со... Прво, хвала ти стварно многу. И беше дело ти тимов, свати што се случува. Не, да ти кажам нешто вака. Први, јас тебе не те познав добро. Ко ми ја даде книгата, ја прочитав. Одма ја прочитав истиот ден. Не станам да ти кажам. И книгата ме бендис и ја препорачав на жена. Ми жена ме пречитата, читам многу книги, ја читам сега се поредко и поредко. И ми се бендис и видов дека станува збор за некој необичен. Ама во последниве години и развив некој посебен флуид со Игор. Не знам зашто, дали покле ските, многу добро воспитане, ми се бендисува, пријатен ми е за разговор. И, значи, и било како да било, и да не знам некој, ама ова е заради вас двајцата појче отколку за сето другото, разбираш? Појче за Игор отколку за тебе, без разлика, тебе те запознав преку книгата на некој начин, а Игор го запознав што иди овдека. Не дека, човек. Нека дека му ги брам ските, него, баш така, таман, како што треба. Фала ти, ама така стана ти, значи затоа тоа сакам исто да потенцирам. Ти на некој начин стана дел од екипава, во се тоа и затоа ми е па, многу добро, драго што сега сова нагостик е прилепченец. Нагостик е прилепченец, се така ќе го заокружиме цел проект. Тој првиот и мора вака да завршиме, чекај, немој да прекинуваш тоа снимање. А не, така, така не. Ај, те волам еден краток Pink Floyd. Не. Thank you.